Уставните измени со кои се условува Македонија да ги почне преговорите со Европската Унија, повторно чекор напред, назад 2. Иако владата најавуваше дека недалава амандманите ќе ги испратила во собрание, сепак нема да стигнат. Оти како што информираат, сакале да ја зацврстат иницијативата пред да стигне пред пратениците. За лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски, уставните измени се завршена тема. Вели, оставаме простор за евентуален диалог, но само ако Ковачевски прифати некој од нашите два предлога, каде уставните измени се со одложено дејство или пак одржување на предвремени избори на есен на еден од трите предложени датуми. Ќе ги повторам уште еднаш. Иако таа тема е затворена, но на оној мој роденденски говор повод 33 години од формирањето на ВМРО ДПМН многу прецизно кажав дека ја оставам вратата подотворена ако владата предводена од сега таму не знам која предводи владата, но официјално е Димитар Ковачевски, се одлучи да избере некој од овие два предлога. Подготвени сме да разговараме. Првиот предлог е многу јасен, а тоа е евентуални уставни измени да имаат одложено дејство, односно кога ќе заврши ратификацијата на пристапниот протокол во парламентите на земјите членки, односно кога Македонија ќе биде земја членка. Тогаш веќе може да разговараме за евентуална апликација на тие уставни измени, ефективни да бидат. И вториот предлог е избори на есен, да избере 3 термина, 24 септември, 1 или 8 октомври. Иако од владата не кажуваат дали и кој од предлозите на ВМРО ДПМН ќе ги прифатат, оти без пратениците на опозицијата, отварањето на уставот е невозможно. Премиерот инсистира ВМРО ДПМН да учествувале во работни групи токму за уставните измени. Сега останува ВМРО ДПМН да остане прво на ставот искажан, и потоа да се седне на ниво на работни групи, ние веќе имаме формирано, и тука да се договорат деталите, бидејќи знаете имаше различни модалитети кога би се направила владата, гласањето, меѓутоа мислам дека се тоа е надмидливо со цел да обезбедиме европска еднина на граѓаните. Инаку, како што беше предвидено, целата процедура околу уставните измени би требало да заврши во ноември, но уставните измени никако да стигне до собранието. Ковачевски најпрво велеше дека не се испратени од иницијативата се наоѓа на техничка работа во службите, а потоа ќе била пратена. За денеска вице-премиерот Мариќик да изјави дека го зацрстувале образложението на иницијативата. Дали одложувањето за испраќање во собранието е само купување време, оти ќе почнат да течат роковите, а СРСМ нема обезбедено пратеници за промени во уставот, не се знае. Дел од професорите по уставно право се жестоки критичари на начинот на кој бугарите би се нашле во нашиот устав, но дел пак од нив, од целиот процес, билат не требало да се прави голема работа. Академикот Камбовски истакна: ние со таа иницијатива за внесување на бугарите во преамбулата на уставот всушност тропаме на отворена врата, бидејќи тие се внесени во уставот како заедница, затоа што во преамбулата постои генерална клаузула која зборува за други народи, односно заедници, посочува академикот.